Не е важно колку си голем, важно е колку ти се големи сништата. Денес сме сведоци дека сонот, кога е воден од истрајност, љубов и визија, може да стане реалност. Македонското овчарско куче Караман, по 25 години посветена, тивка и макотрпна работа на кинолошкиот клуб Замок Караман, како и Кинолошкиот сојуз на Македонија, конечно се стекна со условно признавање од Светската кинолошка федерација. Ова не е победа на поединец, ова не е победа на една идеја, ова е победа на една истрајност и ова е победа на еден непокор, како на нас од клубот, така и на целата Македонија. Шарпланинецот е признат далечната 39-та година, сега е 2026 година, цели 87 години за да добиеме една раса. Добивање на раса е навистина еден многу тежок и многу макотрпен период кој трае повеќе од 25 години, некои раси и 40 години поминуваат, па не стануваат условно признати. Како човек кој судел четири државни првенства за карамани, кој учествувал и во мерењата, и во стандардизацијата, и бил поддршка, беспрекорна поддршка на клубот за карамани, можам да кажам дека за да се направи една раса, потребна е една цела армија.